Добро, во една сте извонредна прилика да се консултираме со граѓанскиот сектор, со граѓаните, со бизнис заедницата, пред се во напорите за дигитализација на општеството. И навистина сметам дека дигитализацијата е една од главните механизми како можеме институциите да бидеме многу потранспарентни, поотчетно се работи, но и да има многу поголема можност за граѓаните да бидат контролен механизам на самите институции. Исто така, во денешно време, новите технологии и дигитализацијата овозможуваат и многу поголемо учество на граѓаните во креирањето на политиките, така што овој тип на конференција, особено тоа што Метаморфозис го прави, навистина помага на нас пред институциите со анализите и со овие дебати кои што имаат заклучоци до овие дебати, ни даваат насока на каде се движиме во напорите за дигитализација. Тоа е прилично скап потфат кој што ќе трае, затоа мораме прилично да ги имаме сите информации и да имаме максимално можен консензус помеѓу сите чинители во општество за да бидеме ефикасни во овој поглед. Додека сме до отвореността на институции, имаме многу случаи што најважните документи од тие 21 што беа предложени од владата не беа публицирани на веб страницата. Дали ќе се преземе нешто, некоја одговорност врз институциите и врз локалните власти? Некако што самите сеќавате, прво одевме само со министерствата, па го проширивме бројот на институции. И сосема сте во право, ова не е, ова е процес. Самиот концепт на транспарентност и отчетност не е мерка што одеднаш се случува и одеднаш сите ја почитуваат и навистина и ние имаме да проблеми со представници на одредени институции кои што не ја сваѓаат. Поентата, зошто го правиме тоа? И кои се бенефитите што самите ги имаат ако се поотворени во давањето на информации? Во контекст на тоа, еве го најавувам и денеска ќе имаме точка на влада. Ние до крајот на месец ќе го пуштиме во потреба новиот портал за отворени податоци, значи завршен е, го промовираме на седница на влада денеска за да и самите колеги министри видат што значи тоа и како може да го користат за да самите имаат и помал прилив, а сега сме затрупани со барање за слободен пристап на информации, наместо луѓето да бараат, а нас ние самите им ги даваме информациите, нема потреба никој ништо да бара. Така што и на друг начин се обидуваме да интервенираме покрај тоа што ги ловиме и ние тие што немаат објава. Благодарам. Благодарам.